Оги, каде си цело утро? Нели ќе си игравме? Читав интересни гатанки. Гатанки? Сакате да чуете некоја? Сакаме. Заби нема, ама гризе. Што е тоа? Зима. Бррр. Уста нема, но секому зборува. Знаете ли што е тоа? Не знам. Па, како е можно да зборува без уста? Уста нема, но секому зборува. Што е тоа? Книга. Во книгите го има сето знаење на светот. Е, ха, колку добра гатанка. Ајде друга. А, се сетив. Тиква со седум дупки. Што е тоа? Тиква со седум дупки? Аха. Тиква со седум дупки? Колкави дупки, Оги? И зошто седум? Погодете ја гатанката и ќе дознаете зошто. Би сакала да погодувам за тиква со пет дупки, ќе те молам. Тиква со седум дупки е глава. О! О! На главата имаме две очи, две уши, две ноздри на носето и уста. Вкупно седум дупки. Ту за малку не ми текна. Тиква. Ајде друга гатанка, Оги. Еве една. Мала сум, но целиот свет го облекувам. Мала сум, но целиот свет го облекувам. Мала е, но целиот свет го облекува. Ту, колку многу работа е тоа. Е, Оги, Оги, се сетив. Игла, одговорот е игла. Иглата е мала, но со неа ја шиеме сета облека на светот. Точно. Ајде, нова загатка, Оги. Ајде ова. Што е твое, но твоите другарчиња го користат почесто од тебе? Моето вовче. Тортичка по целиот ден си игра со него. Не, не е твоето вовче. Е, да не е една жолта количка на Лила? И со неа си играм често. Еј, кај тебе ли е жолтата количка? Аха, па нели се сеќаваш, ми ја остави? А, колку ја барав пред некој ден. Оги, одговорот на твојата загатка е жолтата количка. Не е жолтата количка. Е, па тогаш мора да е сламеното мече на Тортичка. Јас многу си играм со него. Му правам чај, го послужувам со колачиња, му раскажувам приказни. Ха, да, да, мора да е мечето. Не е ниту мечето. Слушајте и гледајте внимателно. Што е твое, но твоите другарчиња го користат почесто од тебе? Твоето име. Лила! Ха, навистина! И Тортичка! Има палец и четири прсти, но самата не знае да ги користи. Што е тоа? Ракавица. Браво, Тортичка! Хе, колку лесна гатанка! Има четири нозе, но не оди. Столче. Одлично, Лила! Хе-хе, браво! Станувате многу добри во решавање гатанки. Дали ќе ја погодите оваа? Бел чаршаф целиот дримлен го покрива. Снег! Точно! Ајде ова! Секогаш сум во ќоше, а патувам низ целиот свет. Секогаш е во ќоше, но патува низ целиот свет. Што е тоа, Оги? Поштенска марка. Ако ја погодите оваа последна гатанка, ќе испееме песничка. Ајде! Без вретено жица преде, без разбој платно ткае. Што е тоа? Игла. А, не, не, не. Кажи уште еднаш. Без вретено жица преде, без разбој платно ткае. Знам! И јас. Пајак! Точно! Пајакот мал под ѕид се качува, ако дувне ветре, пајакот ќе летне, сонце штом дојде, ветерот ќе пројде, и пајакот мал пак се качува. Пајакот мал под ѕид се качува, ако дувне ветре, пајакот ќе летне, сонце штом дојде, ветерот ќе пројде, и пајакот мал пак се качува. Пајакот мал под ѕид се качува, ако дувне ветре, пајакот ќе летне, сонце штом дојде, ветерот ќе пројде, и пајакот мал пак се качува. Пајакот мал под ѕид се качува, ако дувне ветре, пајакот ќе летне, сонце штом дојде, ветерот ќе пројде, и пајакот мал пак се качува. Ти се допадна ли моето видео? Притисни овде за да гледаш уште едно. А за да ги следиш сите мои авантури, притисни тука.